Пожарите кои неколку дена беснеат на непристапни планински терени, причина да се прогласи кризна состојба во земјава во наредните 30 дена. На планината Серте има 3 пожари во Неготинско, Штипско и Конче. Телма на терен рано утринава на локалниот пат кон Штипските села Драгоево и Селце и кон полигоните Пенуш и Криволак го затекна конвојот од камиони и цистерни «Собода на армијата». Војниците со опрема и возила чекаа наредба во кој правец да се упатат да го гаснат пожарот. Рано утрово започнаа механизмите на кризната состојба на терен покрај локалните пожарникари од локалните територијални противпожарни единици, како и дел од силите на национални шуми, подпомогнати со локално население, помагаат и 100 припадници на армијата, како и 30 припадници на македонската полиција. Воедно, рано наутро полета еден полициски хеликоптер, кој што активно учествува во гаснењето на пожарот на планината Серта, кој што воглавно се простира на три крака, а нешто подоцна му се приклучија и два армиски хеликоптери со големи ведра од околу 2 тона. Командирот на Штипските пожарникари Благој Ренџов вели дека пожарот на Серта од Штипска страна е стишен. Нема опасност за Штипските села Драгоево и Селце кои се на планината Серта. Штипските пожарникари денеска се во Неготинскиот дел, со цел пламените јазици повторно да не се префарлат во Штипскиот регион. Пожарот према Селци, према Драгоево, малку е стишен сега за сега. Ке видиме, значи, во поподневните часови како ќе биде ситуацијата. Сега со една екипа сме упатени према Неготин. Од МЕП се информираа дека од безбедносни причини исклучени се два далеководи од Неготинското село Пепелиште кон Штипското село Лакавица, а со цел во овој дел да се обозможат безбедни услови за интервенција врз пожарот и од воздух и од копно. На терен во Неготинскиот дел делуваат и армиски и полициски хеликоптери од воздух, пожарникарите, припадниците на војската, полицијата, Центарот за управување со кризи, Дирекцијата за заштита и спасување, како и доброволни противпожарни друштва, лобџи и населението, го гаснат пожарот од земја на непристапен планински терен, движејќи се низ него со теренски возила или мотори трицикли. Граночелниците на Кавадарци и Неготино информираа дека денес се работи со 4 булдожери, 5 багери на отсечување на теренот и локализирање на пожарот кој веќе неколку денови се шири во Неготинско. По пладнево на координативен состанок биле и министрите за внатрешни работи и одбрана со цел пожарот да се стави под контрола. Инаку патот Штип-Неготино од утринава е пуштен за сообраќај.